Црква Агија Параскеви. Едно од најубавите места кое туристите може да го посетат во северниот дел на Грција, опкружена со борова шума изградена во 13. век. Се наоѓа во долината Темпи, познатиот кањон, на околу 25 км од Платамон. Таа е всушност црква пештера, до неа се оди преку реката Пиниос по Визечки мост. Тука е познатиот извор на Света Петка и Афродитини извори, всушност Агија Параскеви значи Света Петка. Легендата зборува дека прогонуваната и неприфатената Параскева бегала и се криела во пештерите. Додека престојувала во оваа пештера, солзите кои течеле паѓале во реката која тука извирела во пештерата и според верувањето таа вода е лековита за очи, па туристите се мијат кога ја посетуваат црквата. Ладната вода по неколку мигови станува река која извира од оваа пештера.